Денеска во рамките на редовната активност во врска со дарувањето на крв, Општинската организација на Црвен крст во салата на Советот на општина Кавадарци организираше крводарителска акција. Општинскиот Црвен крст на Кавадарци е еден од најактивните во Република Македонија. Доказ за тоа се неколку едно по друго освоените високи места во делот на крводарувањето во рамките на државата. Денешната акција ја организираше нашата општинска организација во соработка со екипа на Републичкиот завод за трансфузиологија од Скопје, при што беа собрани 27 крвни единици. Оваа акција, како и останатите кои се во календарот на Општинската организација на Црвен крст, ќе бидат спроведувани во рамките на расположивите капацитети и заинтересираност на граѓаните, особено оние кои за прв пат се јавуваат. Најголеми крводарители се повеќекратните крводарители, потоа во училиштата се бележи голем одзив кај учениците, а исто така и кај останатите чинители. Со еден збор, и покрај се, во изминатиот период, бројот на крводарувањата во општина Кавадарци не е опаднат, напротив, зголемен е.